Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Зоран Заев. Почитуван заменик претседател на Владата на Република Северна Македонија, господин Кочан Ѓушев. Почитуван градоначалник на Пробиштип, господин Драган Анастасов. Почитуван извршен директор на Краун Филм Фаундри, господин Дариуш Џуба. Почитуван сопственик на Краун Филм Фаундри, господин Сергеј Кручинин. Почитувани претставници на медиумите, дами и господа. Благодарение на економските политики кои ги води Владата на Република Северна Македонија со цел да создаде поволна деловна клима и атрактивни услови за поддршка на инвестициите, со денешниов настан се потврдува дека нашата држава доби уште една странска инвестиција, фабрика за леење на железо, Краун Филм Фаундри, лоцирана тука во Пробиштип. Овој инвестициски проект вреди не помалку од 20 милиони евра, со вложување во капитални инвестиции за производство и обработка на одлеаноци на сиво и нодуларно железо, со широко портфолио на производи кои се наоѓаат во примена на повеќе индустриски сектори, како што се воздушните вентили и хидранти, машински лиф и машинска обработка на делови, елементи за железници и гасоводи, канализациска арматура, делови за земјоделски и градежни машини и слично. Во блиска иднина, компанијата ќе почне да произведува и делови од автомобилската индустрија. Испорачаните производи ќе ги задоволуваат највисоките светски стандарди за квалитет, безбедност и заштита на животната средина со користење на напредна и современа технологија во производниот процес, а притоа да не се ослободуваат издувни гасови и отпадни води, употребувајќи исклучиво електрична енергија и висококвалитетни суровински материјали без да содржат штетни и опасни материи. Со реализацијата на оваа инвестиција, Владата на Република Северна Македонија уште еднаш ја докажа својата посветеност и грижата за инвеститорите. Позитивните и евидентните економски промени кои ги направивме, институционалната посветеност и одговорност во предизвиците со кои се соочуваше оваа компанија, стимулативните услови и активните мерки за поддршка на инвестициите беше причина поради која компанијата Кранфил Фаундри одлучи да го прошири првичниот бизнис план поврзан со оваа инвестиција. Сето ова резултираше со потпишување на анекс кон основниот договор, со што вредноста на инвестицијата се зголеми од 15 на 20 милиони евра, а компанијата беше поддржана во делот на капиталните инвестиции, креирањето на нови работни места, со најмалку 100 нови вработувања во почетната фаза. Со целосното финализирање на инвестицискиот проект, компанијата планира вкупниот број на вработени да достигне до 300 лица. Освен придобивките за новите вработувања, потенцијалниот бенефит го гледам и за домашните компании од источниот регион, преку воспоставување на деловна соработка со Кранфилд Фаундри со цел да се вклучат во добавувачкиот ланец на фабриката, што крајно ќе влијае на севкупниот економски раст и подигање на животниот стандард на граѓаните од Пробиштип и неговата околина. Почитувани, со оваа инвестиција се валоризира и одговорната силна економска политика што ја води Владата на Република Северна Македонија со градење на имидж на држава атрактивна за инвеститорите, држава која со индустријализација и имплементација на напредни технологии и високи еколошки стандарди во производните процеси. На крајот, на претставниците од Кранфилд Фаундри би сакала да им порачам: вашиот успех е и наш успех и бидете сигурни дека Владата на Република Северна Македонија е ваш искрен и посветен партнер. Ви посакувам успешно работење и да продолжите со реализацијата на нови проекти, бидејќи Република Северна Македонија е одлично место и дестинација за постигање на деловни успеси. Ви благодарам.